се оддалечивте од локалните проблеми на сметка на националните, особено вашиот лидер кој е градоначалник на Куманово. По мене, оно што го работи градоначалникот како председател на самата политичка партија е само една дополнителна негова обврска, да, во раните утрински часови и попладневните и пладневните часови работи на општинските проблеми, а попладневните часови ги користи за партијата, формирање на општинските организации, креирање на програмата.